Децата со аутизам во општина Кавадарци веќе имаат можност за спортска и музичка активност. Ова е проект на секторот за локален економски развој кој започнува да се спроведува на иницијатива на родители на деца со аутистичен спектар. Раководителот Тодор Ефремов синоќа на стартот на проектот појасни дека локалната самоуправа во соработка со јавните институции им овозможува на овие деца да спортуваат 2 часа неделно и да имаат активност од музички карактер. Целта е, рече Ефремов, да се зајакне свеста кај родителите на овие дечиња за да се приклучат на активностите, но и свеста во општеството да се подобри, да им се обрне поголемо внимание. Тој нагласи дека ова е прв ваков проект кој е малобуџетен, но многу значаен. Тој изрази надеж дека во иднина ќе има и други поголеми проекти со кои ќе им се овозможат повисоки стандарди за живеење на децата со аутизам и нивните родители. Овој проект инаку го поддржува локалната самоуправа Кавадарци и градоначалникот Митко Јанчев, кој лично се залага децата со аутистичен спектар да имаат повеќе можност за спортување и бавење со музика. Овој проект се отпочна на иницијатива на родителите на деца со аутистичен спектар, со нивно разбирање и на нивно барање. Градоначалникот на добра волја ја прифати оваа иницијатива и општина Кавадарци во соработка со јавните институции, односно со спортската сала Јасмин, им овозможивме на овие дечиња да имаат физичка активност, тоа со 2 часа неделно, а во соработка со општинското музичко училиште Лазо Мице Фрале, обезбедивме да посетуваат и час по музика, каде што можат да се запознаат со музичките инструменти и да имаат одредени активности од музички карактер. Во оваа насока, овој проект би требало, е прв проект од ваков карактер и по буџет, можеби е еден од најниските проекти кои што ги имаме реализирано, но меѓутоа исклучиво значаен и драг проект за мене како раководител на секторот, на кој што особено се гордеам. Целта на ова пресконференција и на ова моја изјава е да се зајакне свеста, не само кај родителите на деца кои имаат аутистичен спектар, да ги поттикнат своите дечиња да се приклучат кон оваа група, да имаат ваков тип на музички активности и спортски активности, но исто така да се поттикне и зајакне свеста кај општеството, односно кај пошироката заедница, каде што ќе им се даде поголемо внимание на овие дечиња. Ова е само еден мал проект кој што е почеток со кој што прв пат соработуваме со оваа група на дечиња, но тоа не значи дека ќе биде и последен. Се надевам дека во блиска иднина ќе имаме поголеми проекти со кои ќе им овозможиме подобри стандарди на живеење како за дечињата, така и за нивните родители.